Дојран очекува поголеми приходи и реализација на проекти значајни за езерото за следната 2021 година. Рекорден буџет најави градоначалникот на општината Анго Ангов, кој смета дека значајно е што после речиси една деценија успеале да извршат самостојна продажба на земјиште за викенд куки, што донесе сериозни средства во локалната каса. Бидејќи си ги зедовме многу ингеренции кои што ни недостига, а сега со наши сили за прв пат реализиравме и продажба на градежно земјиште. Значи, успеавме да реализираме продажба на 26 парцели, кои што ни донесува приход од 550.000 евра. Анго вели дека проекциите се базираат на реални проекти одобрени од странски донатори, но и од државата. Идната година владата ќе финансира проекти во висина од околу 1 милион евра во Дојран. За реализација на клучни проекти, меѓутоа мене ме радува фактот затоа што ќе реализираме два клучни проекти кои што се за заштита на езерото, а тоа е прочистителната станица, ќе добиеме реконструкција на прочистителна станица, кој што ќе се реализира директно преку Министерството за животна средина со средства обезбедени од буџетот на Република Северна Македонија. Пред неколку денови Дојран се најде на врвот општини во државата кои имаат највисок приход по глава на жител за 2019 година. Според истражувањата на Центарот за економски анализи, Дојран е на шестата позиција со околу 9327 денари по глава на жител.